после 4 години од трагедијата кај Ласкарци, со 16 починати, повеќе од 30 наши сограѓани со тешки повреди и трауми до крајот на својот живот, одржани 106 или денеска 107 судски рочишта, приближно толку откажани, супер вештачење кое го чекавме повеќе од една година и кога денес требаше да се појават вештаците, не дојдоа. Повторно ни создава сомнеж дека овој судски процес оди во насока да се избегнат сеќавањата и да се заборави и со тоа да не се даде можност вистината и правдата да излезе на виделина. Што се однесува до денешното рочиште, на кое требаше да бидат вештаците и да ги објаснат своите заклучоци, иако уредно поканети според судскиот совет кој што го предочи, тие денес не се појавија, така да после ова повторно се остава простор за сомнеж, иако за во четврток судот и судивките се согласија дека ќе бидат присутни вештаците, додека не се одржи тоа рочиште не можеме да бидеме сигурни дали повторно ќе има судски процес.